Еве, дојдов да ги посетам колегите јавни обвинители, бидејќи јас сум претседател на Советот на јавни обвинители, од тие причини сум тука. Така. Дали е нешто поврзано со актуелните огласи, бидејќи слушнавме дека има... Не, не. Сосема друго. Дојдов да ги посетам. Така. Да. Зошто се одложи сега и официјално ни кажете, бидејќи веќе чекавме пред некој ден пред Советот, зошто се одложи седницата? Седницата се одложи од повеќе причини, меѓутоа сад не би можел да образлагам. Закажана е за вторник. Мислам, бевте известени сите новинари. Знаете дека вторник ќе се одржи таа седница. А вчера имавме друга седница, меѓутоа не беше толку од интерес, ги гледавме годишните извештаи на Висшото јавно обвинителство Битола и на Висшото јавно обвинителство Гостивар, заедно со годишните извештаи на основните јавни обвинителства од тие подрачја. Постои разногласија околу тоа, околу конкурсот објавен пред 6 месеци. Според информациите што ги имаме, дел од членовите сметаат дека треба нов оглас, а вие веројатно и некои од другите членови сметате дека треба да се бира по стариот оглас. Добро сте информирани, мислам дека ве известуваат, меѓутоа мое мислење е дека нема никаква пречка да се врши избори после 6 месеци, за тоа има пракса, јас му кажав, значи не е сега првпат ваков случај, значи избрана, еве јас сад да ви откријам една мала тајна, да знаете сите, дека и Катица Јанева во 2010 година избрана е во осмиот месец по објавување на огласот. Така. Еве, толку. Но благодарам. Ли вакуум некој поради тоа што огласот ќе биде распишан, ако биде распишан за Скопското обвинителство на 16-ти, а мандатот истекува на обвинителката Гешковска на 15-ти? Ама вие сите знаете дека има годишен распоред за работа. Првиот заменик си ја продолжува работата. Истото го имаме и во Обвинителството за организиран криминал. Замина јавниот обвинител. Значи, неговата функција му мирува во Републичко јавно обвинителство и го заменува јавниот обвинител, првиот заменик по годишниот распоред за работа, тоа е Златко Биковски. И овде ќе биде сличен случај. Благодарам. Дали имавте кафе со Зрлевски или пак со некои другите обвинители?